Штип и Универзитетот Гоце Делчев денеска беа домаќини на Универзитетските спортски игри, кои се одржуваат по повод патрониот празник на универзитетот. Тоа во моментот, покрај тоа што се реализираат спортски натпревари тука, во исто време се реализираат и во пет други европски држави, кој што е поврзан со еден голем проект за спортот кој што го има Универзитетот Гоце Делчев и кој што всушност е поврзан и со спортските активности, но и со истражувачки научни активности за подигање на свесноста и вклучување повеќе на младите луѓе, на студентите, на средношколците во спортските активности со цел подобро здравје. Во рамките на одбележувањето се одржаа спортски натпревари како дел од проектот Teaching Sport, во кој покрај УГД, како партнери се вклучени Одделот за спорт на Софискиот универзитет Свети Климент Охридски од Бугарија, Универзитетот во Виена од Австрија, Универзитетот на Западна Унгарија, Фондацијата за млади во науката и бизнисот од Естонија и Асоцијацијата за истражувања и иновации Крефјанди од Исланд. Освен како домаќин, УГД континуирано учествува и на спортски настани во организација на други универзитети. Пред две години универзитетот настапи на Универзијадата во Амстердам. Во моментот се прават подготовки и планови за настап на одредени спортисти во координација со Универзитетската спортска федерација, исто така на универзијади. Она што можеме да го кажеме е дека, без лажна скромност, дека организацијата на Универзитетскиот спортски центар е прогласена за најдобра организација и за најдобар модел кој што во моментот го препознале и другите универзитети, кој што ќе се следи од страна на другите државни универзитети во Македонија. Спортските натпревари се одржаа во спортската сала Јордан Мијалков и училишната сала Тошо Арсов, на кои учество зедоа над 500 студенти од 13 факултети, кои се натпреваруваа во шест спортски дисциплини.